Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Пендаровски му додели признание на гостиварецот Кимет Јусуфи за најуспешен млад научник од областа на природните науки. Здруженијето Златна рака од Тетово организираше изложба на креативни дела изработени од деца со посебни потреби. Универзитетот на Југоисточна Европа со завршен осврт за реализираните активности во 2020 година. Утре ќе почнат да пристигнуваат објектите и материјалите потребни за модуларниот ковид центар во Гостивар, пошто ќе стартува и монтажа. Со оглед дека се работи за транспорт на големи објекти, додека трае, полицијата ќе го пренасочува сообраќајот. Забрзано течат работите за привремената модуларна ковид болница во Гостивар, која ќе биде лоцирана на местото на поранешна дијализа. Сите градежни работи на локацијата, како поставување на подлогата и останатите подготовки се веќе извршени. Утре се очекува да почнат да пристигнуваат објектите и материјалите потребни за ковид центарот, пошто ќе се стартува и со негова монтажа. Со оглед дека се работи за транспорт на големи објекти, додека трае, полицијата ќе го пренасочува сообраќајот. Рутата на движење ќе биде преку булеварот ЈНА до болницата. И од утре, раните утрински часови, како што спомнав, ќе почне транспортот на објектите кои ќе го сочинат значи модуларната болница. Транспортот ќе трае 2 дена, значи со монтирање на истите, така што се надевам дека за 2 дена ќе бидат инсталирани во самата подлога и за неколку дена би требало значи да почнат со дефинирање на другите технички работи околу самиот објект и по некои значи сознанија мои се надевам дека до половината на јануари или сосема во третиот дел на месецот јануари болницата ќе биде готова. Монтажната болница ќе има 35 кревети, што значително ќе придонесе да се растоварат останатите оделенија кои актуелно згрижуваат ковид пациенти, како невролошкото и интерното. Со тоа би го релаксирале значи просториите во самата болница, значи ковид центрите создадени во текот на минатиот месец, како што се нервно оделение и инфективно оделение, би се префрлиле сите тие потреби во таа болница и во тој момент значи болницата ќе биде растоварена од еден таков товар и ќе имаме подобра прилика да пружиме помош на другите граѓани со други болести. И значи ќе треба сепак да се реорганизираме некако затоа што тој објект бара и стручен кадар кој ќе работи и ќе пружа помош во тој објект. Состојбата со коронавирус на гостиварското подрачје во изминатиот период е подсмирена, со пат на бројката на ново заразени и помалку хоспитализирани. Активно болни моментално се околу 630 лица. Директорката на клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби доктор Милена Стевановиќ во вчерашното гостување на топ тема на телевизија Телма истакна дека тоа што укажува на лесно намалување на бројките е фактот дека за речиси 17% е намален бројот на новооткриени пациенти со COVID-19 во изминатата недела, а има и намалување на процентот на позитивни во однос на тестираните. Сепак апелираше строго да се придржуваме до мерките во празничниот период за ситуацијата повторно да не се влоши. Она што укажува на лесно намалување на бројките е фактот дека скоро 17%, 16,9% е намален бројот на новооткриени пациенти со COVID-19 во изминатата недела, а и денешните бројки зборуваат за намалување на процентот на позитивни во однос на тестираните за 25%. Тоа е нешто што навистина влева надеж. Од еден друг аспект гледано сега клинички, оно што е терен, она што е амбуланта на инфективна клиника, ние не можеме да зборуваме дека нашите бројки на клиниката се намалени, тоа што капацитетите се практично се уште
малтене во целост исполнети. Но она што ни дава надеж и се поклопува со бројките што ги покажува Институтот за јавно здравје е дневната фреквенција на амбулантски прегледи, која па можеби за 20, па можеби и скоро и 30% намалена од претходната недела. Иако ние сме имале просек на пациенти 100-120, па и повеќе прегледи за 24 сата на клиниката, сега таа бројка сериозно намалена. И тоа е она што ми го остава впечатокот дека бројката лесно се намалува. Ќе биде неопходно да ги следиме, да го следиме на што доаѓа и никако не смееме да се релаксираме, затоа што бројката на позитивни паднала за 17% или пак само за 25% се намалил позитивитетот кај вкупно тестираниот во одреден ден. Тоа никако не смееме да си го дозволиме. Значајно признание за најуспешен млад научник од областа на природните науки се најде во рацете на гостиварецот Кимет Јусуфи, доктор по физика. Признанието му го додели председателот Стево Пендаровски. Гостиварецот Кимет Јусуфи, доктор по физика, е меѓу најуспешните млади научници за 2020-та. Признанието годинава се воведува за прв пат во земјава под покровителство на председателот Стево Пендаровски со мотото Успешни млади. Председателот го додели на истакнати млади луѓе во областа на општествени, природно-математички, медицински науки, млади иноватори, таленти и успешни млади со попреченост. Јусуфи својата научна дејност ја насочува на проблеми поврзани со хикингово зрачење, екзактни решенија за црни дупки, рефлексија на светлина во гравитационо поле и така натаму. Работи како професор по физика во Гостиварската гимназија, а од пред неколку дена е избран за доцент на Универзитетот во Тетово. Чувството е прекрасно кога научната работа ќе се цени од професори, академици и научници во земјата, па дури надвор. Поле на истражување, моје поле истражување е физиката, е интересно што ние живееме по време каде имаме слика на една црна дупка. Тоа е прекрасно за науката, овозможува нови патеки и за сите млади научници. Сакам да кажам дека ова награда ќе има големо влијание врз мене. Нормално ќе биде еден импулс повеќе јас да продолжувам со научна кариера, за нови истражувања, нови резултати во науката. Нашите очекувања се дека проектот суштински ќе придонесе кон вреднување на трудот и знаењето на младите и ќе ја поди креативци и ќе ги охрабри понатаму да го развиваат својот талент. Проектот е замислен и да овозможи подобра комуникација и соработка помеѓу младите од различни области и да испровоцира нова динамика во продукцијата на идеи и проекти. Признанието Успешни млади, освен гостиварецот Јусуфи, го добија Анастас Вангели, Борче Арсов, Моника Ѓоргиева, Весна Бачева, Ангела Бушеска, Ардијан Шабани и Симона Димковска. Здруженијето Златна рака од Тетово организираше изложба на креативни дела изработени од деца со посебни потреби. Изложбата се одржа во просториите на Центарот за култура Илјо Антевски Смок. Изложба на креативните дела изработени од деца со посебни потреби. Здруженијето Златна рака од Тетово организираше изложба во рамки на проектот Креативна работилница за деца со посебни потреби и ние сме како другите, чија цел е подигање на свеста кај семејствата на лицата со посебни потреби во средината каде што тие живеат и кај институциите на системот, за да им се овозможи на дечињата поголемо учество во креативниот дел од општеството. Проектот содржи креативни работилници за лица и за деца со посебни потреби, кои деца идат во школа, мислим, и тие што не идат у школа, на домашните услови се реализирани некои активности. Меѓутоа, ние сме реализирале 6 работилници, 2 работилници во Основно училиште Лирија кај специјалната паралелка, каде пристојуваат 44 деца, во Андреја Савдовски Кикиш, Основното училиште, таму пристојуваат 11 деца и во Дневниот центар, каде пристојуваат преку 25 деца, но тие се од 6 до 25 деца. Проектот има за цел
да го поттикне кај институциите и кај граѓаните и кај општеството за да ги прифатат и да ги расчистат тие предрасуди што имаат за децата со посебни потреби и да ги вклучуваат во многу активности кои ќе бидат реализирани и во идните активности што ќе се воведат во нашиот град Тетово. Изложбата се одржа во просториите на Центарот за култура Илјо Антевски Смок во Тетово. Каква ја оставаме годината која изминува, беше преполна со многу предизвици. Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово со завршен осврт за активностите кои се реализираа во 2020 година. Мора да признаваме дека квалитетот не само на наставата, туку преди се на учењето и капацитетот на учењето не може да биде во исто ниво како што е во стандардни прилики што ние го правиме. Токму раководејќи се од таа причина, ние одлучивме да новата академска година, тоест овај семестар што го привршуваме сега, да започнеме дури 2 недели пред тогаш кога го прогласува законот. Знаете дека законот вели семестарот академската година почнува од 1 октомври. Ние почнавме од 21 септември. И од тука, ова недела е последна 14-та недела на завршување на предавањата. На комбиниран начин. Значи, во хибридна форма, каде што првите 8 недели ги имавме 80% со физичко присуство, благодарејќи и условите што ги имаме, затоа што имаме доволни капацитети на училници, каде што можат со држење на дистанца да бидат присутни без да се загрозува здравјето на студенти и на стафот. И за задоволство можам да прогласам дури да цел период на овај процес, ние имавме само од 130 наставници, само 2 со COVID инфицирани во тој период. Да ви информирам дека од септември ние имаме нов борд, значи управувачка структура во универзитетот, која се води од новиот председател, професорот Клаус Тотерман, и нова стратегија усвоено со новиот борд за 2021-2025, која што е постирано во вебсајтот и вие може да ја видите. И за разлика од досегашните стратегии, значи немаме декларативни стратегии, туку чисто со одредени приоритети, но и со мерни индикатори. Значи имате точно како се мери постигнувањето. Не е само декларативно, ќе правиме ова, ќе правиме она. Не. Тоа што го велиме тамо е мерливо, индикаторите се мерливи објавени и тие не се само институционални, тие се и индивидуални. Така да ние применуваме така наречените индивидуални индикатори на индивидуална основа на секој поединец, преди се на академска заедница. Музичкото училиште Тодор Скаловски во Тетово утре ќе одбележи 70 години од своето постоење. Учениците ќе се представат со пригодни рецитали, а ќе се почитуваат и мерките за заштита од коронавирусот. Нашето училиште утре прославува 70 години од постоењето на музичкото училиште во Тетово. Во првите години беше само основно училиште, со текот на годините се проширивме, станавме и основно и средно државно музичко училиште. Околу концертот сите знаеме во време на пандемија дека тоа мора да биде со протокол, со малку скратена програма, меѓутоа ќе биде квалитетна програма. Учество ќе земат наши ученици актуелни од основниот и од средниот одел, ќе земат учество исто и наши врвни уметници, наши професори кои што учеле тука, завршиле тука, во денеска се познати врвни уметници и така. Концертот ќе се одржи од 17 часот во нашата сала, концертна сала, значи во училиштето, така да ќе гледаме да биде се во најдобар ред. Пронајдена дрога, кражба и физички напади бележи полицијата во дневниот билтен. 3 лица од гостиварски градец биле лишени од слобода вчера вечер на автопатот Тетово-Скопје во близина на наплатната станица Желино, затоа што при нивен и при преглед на возилото Мерцедес со странски регистерски ознаки што го управувал едниот од нив, пронајден им бил кокаин.
Трите лица се задржани во полициската станица Тетово и по целосното расчистување и документирање на случајот ќе следуваат соодветни поднесоци. Приведен вчера бил и 50-годишен гостиварец кој се однесувал агресивно кон полициски службеници додека преземале службени дејствија на улица Линденска во Гостивар. Тој е задржан во полициска станица и ќе му биде изготвен соодветен поднесок. 37-годишна државјанка на Република Турција со времено престојувалиште во Тетово вчера вечер во СВР Тетово пријавила дека 10 на минути пред тоа на улица Страшо Пинџур во Тетово едно лице физички ја нападнало и одзело ранец во кој имала парични средства и документи. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, лишиле од слобода 35-годишникот Гостивар, кој претходно физички ја нападнал неговата 34-годишна сопруга. Тој бил задржан во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. 66-годишна тетовка вчера во СВР Тетово пријавила дека била физички нападната од нејзиниот 45-годишен внук. Пријавениот околу 20 часот и 15 минути лишен е од слобода и задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Во полицискиот билтен на СВР Тетово информација дека во текот на изминатото деноноќие за неносење заштитни маски на вкупно 71 лице, од кои 42 во Тетово и 29 во Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на 60 лица во Тетовско и 53 во Гостиварско изготвени им се решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а при извршените контроли на лица со вакви решенија не било констатирано непочитување на истите. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието, почитувајте ги мерките за заштита и останете во добро здравје. Пријатно!